Muero de amor si no estás. Me muero y no quiero esperar. Necesito tener aquí junto a mí con tus besos. Горан е поранешен манекен од Куманово. Но, како што се приметува, љубовта кон добрата храна била појака од славата како манекен. Ѕвезда, сам си имам иницијатива да бидам македонски идол. Модел? Да, во пензија. Во пензија, се гледа дека си во пензија, додуше тоа не можеме да го пропуштиме. Очигледно е така. Порано си бија манекен, а? Да, порано. Порано. Се гледа дека гледа, се гледа. Изеја си га манекена, изгледа. Па, да. Цело га си га послужија. Што ќе поеш? Значи, може либеро, Џејкокси. Ајде прво либеро, да. Повели. Priznat ću ti sve i zašto nisam kriv. Nek drugi se bore umesto mene, moje telo predalo se. Hoću samo sve da zaboravim, jer kad juče ti izgleda blizu, sutra uvek daleko ti je. Nisi ti kriva, nisi mogla da znaš koliko nesreće možeš da daš. Lako je voleti kao sav normalan svet, lako je živeti život na pamet. Znaš ti dobro, od tebe sam video i neću pustiti uzdah kad zamislim te. Oprosti, vreme je došlo da krenem dalje, da se osetim ponovo libero, ponovo libero, ponovo libero. Јас ќе речам вака. Пеењето не е твојата јака страна. Но сметам дека ти, како Горан Јовановиќ, си направил една голема грешка што си си го запустил своето тело и треба апсолутно со оваа убавина која што имаш да продолжиш да работиш, можеби не како манекен, но како фотомодел. Затоа што навистина си ми многу симпатичен. Не. Фала. Најискрено, од срце и од душа. Сеедно. Све е супер, све е у реду, само мелодија ти фали. Поработи малце, валјда има и куд нас у Куманово некој што ќе те научи да пропоеш. Ми кажа дека сум многу убаво момче, дека Така ли ти го кажала? Да, па нормално, па како би машките да ми кажале што и они имаат очи. И фала на шансата, фала на се. Ај на здравје. Се враќаме брзо, останете со нас. Се враќаме брзо. Тоа јас го кажав. Останете со нас. И тоа јас го кажав. Знам, те слушнав, ама ова што следува треба два пати да се каже. Останете со нас.